Усајд Македонија често се занимава со одредени проекти кои што се насочени и кон ранлива категорија на граѓани, но и кон промовирање или пак едноставно промовирање на одредени проекти кои што се значени за општеството и тоа за било кој сегмент од граѓаните. Станува збор за еден проект кој што е насочен за лицата или пак за децата кои што имаат одредени аномалии или пак пречки во видот. Денеска ќе зборуваме за овој проект и деталите ќе не ги начне Давор Каракашев, кој што е проект или координатор на целиот овој проект. Добро ден дојде во Утринска нателна. Добро ве најдов, ве благодарам на поканата. Поздрав. Ајде да започнеме од почетокот. Значи, проектот започна некаде во октомври 2014-та, а завршува во март 2017-та година. Дали овој период е доволен за тоа што вие сакате да го постигнете? Така, проектот на USAID и ЛЦФ или ЛЦФ и USAID за децата со пречки во видот започна октомври месец 2014 година. Предвидено е да трае до 2017 година, меѓутоа многу ни е драго што од неодамна проектот е продолжен зашто дополнителни 3 години. Одлично. Главната цел на проектот е зголемување на едукативните можности за дечињата со оштетен вид и воедно рана детекција и превенција на видот. Прилично обемен проект, морам да признам, меѓутоа ако се обидеме да го симплифицираме во две компоненти да го поделиме, тоа би било едукативна и медицинска. Во едукативната компонента, досега, благодарение на проектот, ние отворивме 5 ресурсни центри во 5 градови во Република Македонија, тоа се Скопје, Велес, Штип, Битола и Тетово, каде што специјални едукатори работат со дечињата кои што се слепи или слабовидни со соштетување на видот, а посетуваат редовна настава. Всушност, доаѓа како дополнителна настава со одреден фонд на часови кои што тие ги посветуваат со дечињата. Овие ресурсни центри се лоцирани во Скопје, нормално единственото училиште за деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов, кој што е лоцирано во Скопје. Останатите во Велес конкретно се наоѓа во пораничното училиште Јордан Хаджи Константинов Джинот, во Штип се наоѓа во основното училиште Гоце Делчев, Битола Трифун Пановски и во Тетово се наоѓа во приватното училиште Вудро Вилсон. Морам да напоменам дека благодарение на проектот ние успеавме овие ресурсни центри да ги опремиме со најсовремена технологија во вредност од преку 200.000 американски долари, може би малку повеќе, која што содржи паметни табли, зголемувачи на екран, браеви машини, браеви печатачи, разни дидактички материјали кои што им се потребни на дечињата во нивниот психофизички развој, вежбање на фината и груба графомоторика, мобилност и ориентација во простор. Меѓутоа, сепак, најбитен ресурс за овие ресурсни центри и помош на дечињата се токму специјалните едукатори кои што работат со овие дечиња. Да, Давор, офталмолозите досега во често наврати напоменуваат дека најидеалната можеби годишна возраст за брза детекција или пак за најточно дефинирање или пак одредување на аномалиите со видот се од 3 до 6 годишна возраст. Успевате да ја запазите оваа рамка? Токму така. Офталмолозите во многу наврати до сега апелирале дека таа најидеалната временска рамка каде што може да се изврши оваа рана детекција и евентуална превенција при оштетување, евентуално оштетување на видот. Благодарение на проектниот тим на офталмолози, кој што е составен од 15 истакнати офталмолози, препорачани од Сдруженијето на офталмолози на Македонија, подршка од Систина офталмологија, Државната очна универзитетска клиника од Скопје и клиниките од градовите Велештип, Битола, Охрид и Тетово, успеавме во изминатиот период од негде кај летото 2015 година да спроведеме скрининзи, научни скрининзи, во градинките во овие 6-7 градови на таа возраст од 3 до 6 години. До сега успеавме да спроведеме преку 6500 очни скрининзи, кои што се вршат со опрема повторно набавена за прв пат благодарение на проектот. Тоа се едни интересни мали апарати кои што делуваат буквално како камера за сликање. И целиот тој процес наистина е забавен, интересен, не представува
проблематичен или травматичен за дечињата, бидејќи или најчесто кој ќе се спомне доктор одма се мисли на боцкање, бегаат. Така. Навистина е многу интересно, мала меѓутоа скапа играчка која што испушта интересни звуци и бои и за многу кратко време може да се земат околу 6 до 8 параметри кои што им се битни на докторите како скрининг метода за доколку најдат некаков наод за оштетување на видот. Секако доколку се најде некаков наод, подоцна дечињата се препраќаат на детален офталмолошки преглед. Многу ни е драго, благодарение на овие скрининзи и на проектниот тим на офталмолози, координаторот на целиот овој тим, доктор Билјана Костовска, излобира или се заложија да се изврши промена на регулатива, каде што од сега па натака, задолжително е секој матичен лекар, односно педијатар, да даде препорака на родителите, на сите дечиња со наполнети 3 години и натака, да отидат на задолжителен офталмолошки преглед. Одлично. И сега споменавме 5 ресурсни центри из Македонија. Што е со оние дечиња кои што, да речеме, имаат некаков проблем, а сака да го решат? Дали тие доаѓаат во ваша посета или сепак вие правите исклучоци по одите и во останатите градови од Македонија? Токму тоа благодарам за прашањето. Јас би упатил еден апел до сите родители, конкретно во овие градови каде што сега ни се поставени ресурсните центри. Знаеме дека, за жал, поради стигмата и нашиот менталитет, не секој лесно се соочува со предизвикот да има детенце со оштетување на вид. Меѓутоа, апелирам да искористите приликата и можноста да дечињата кои што имаат оштетување на вид, дали се слепи, дали се слабовидни, да ни сконтактират нас, проектната канцеларија, или директно да стапат во контакт со специјалните едукатори и да им овозможат на нивните дечиња да посетуваат дополнителна настава која што и текако многу ќе им помогне во нивниот едукативен процес. Бидејќи, интересната работа е што секој од едукаторите прави индивидуален едукативен план за секој детенце кој што го посетува ресурсниот центар, бидејќи самите дечиња нормално возраста е различна, а исто така и предизвиците, односно попречености со кои се соочуваат, се различни или се комбинирани. Што мислите, кое е искуството ваше? Има доволно култура или пак може би внимание се посветува на видот на децата уште од најмала возраст? Јас верувам дека, видете, се посветува доволно внимание, меѓутоа, нели, никогаш ништо не е доволно, секогаш треба да се трудиме да се стремиме колку што можеме повеќе да работиме во таа насока. Особено ми е драго покрај активностиве кои што ние ги спроведуваме и едукативниот дел, збориме со работата во ресурсните центри и скрининзиве кои што се спроведуваат на територијата во овие 6-7 градови сега за сега. Секако имаме одлична соработка и со Министерството за образование, Министерството за труд и социјална политика, кои што конкретно за скрининзите дадоа продолжување на одобрението за спроведување на скрининзи на целата територија на Република Македонија. Впрочем, продолжувањето на проектот, една од компонентите, ќе ни биде и токму тоа скрининг на секој детенце од возраст од 3 до 6 години во на целата територија на Република Македонија. Една од главните цели е вклучување на оваа категорија на деца во целокупниот образовен систем и во заедницава? Дечињата се веќе вклучени, значи не целиот систем и самото Министерство за образование исто така работи на тоа за инклузија на дечињата со оштетен вид и со други попречености. Така што, секако, тие дечиња се веќе вклучени во редовното образование. Имате уште цели 3 години, што се вика, за да се повеќе и подобро порасна овој проект и се надевам дека со поголеми резултати. Ви благодарам многу што бевте дел од утринска на Телма. Јас ви благодарам. На време остапениот простор би сакал, доколку дозволува времето, да се заблагодарам исто така на Лајонс клубовите Лајонс Дистрикт 132 Македонија, кој што е активно инволвиран во сите овие компоненти во проектот, преку помагање во скрининзите, организирање на вонучилишни активности, континуирана дистрибуција на ЛХП материјалите и воедно гласноговорници како витези за слепито, борба против слепилото, бидејќи токму Лајонс членовите во 30-та година во Америка го имат измислено билиот стап. Така што ми е многу драго
што служиме на заедницата и се надам дека сите заедно ќе овозможиме подобри услови за дечињата со оштетен вид. Благодариме. Благодариме на вас. Реклами, вести на Телма во 8:30, а веднаш потоа и продолжуваме со останатите содржини, а за денеска имаме богат репертоар.